Това съм аз. Съпругата за мен е вика, човек ще има потъбъчко болест, защото се дойде от Туманово. А аз си викам, не изляви Бога към Словище сград и кажа така, съпругата има потъбъчка болест, кажа дека имам дромомания. Що значи дромомания? Дромомания значи нека ще е зависен, мостът да биде в движение. Значи, мислам нека старогръчки сбор, що значи търчане и талпене. Потекнам значи, от Скопие, съпругата от Томарово, от просечно семейство, също такова го напоминал, защото много често ви казват, дай ми пари, аз те пазвам лесна ми до живота. А не е баш така, още какво мал съм собирал, не знам, сите списания, кои биле повързани с пътуване, по-късно, като съм заработувал по-малко, аз съм се препатвал на National Geographic, па един ден си чувам ти издания. Сеща ти гледаш на телевизия за пътуване, па ти писна репортажа го снимах и тие касети си още стоят на тази тростър. Защо това време, значи пред 20 на години, парам кай нас, мислям, това много бързо да не видя и нас, не постоеше интернет, не постоеше пърс интернет, не постоеше толкова много съдържина за пътуване. А по-годово, какво ще ме наявя, аз всеки ще сакам, освен да читам извори от англосаксонски пътеписци, да речем западноевропски, всеки ще ме интересирало, видяки Македония като земя е някакво ще, нали, като мост помежду два света, да речем изток и запад, ме интересирало, що пишуват и що сборува за разни дестинации, пътеписци от Кина, по-готово арабските, които мислям дека са много инспиративни и привременно ке се вратам е еден от них, които вели пътуванията, то става безборови, а потоа те претвора в разказвач. Ова мислям дека вака процентуално може да се каже на най-големите пътувачи в светот, я верико повече от Марко Поло, по други повече от измислените характери на Тинтин, Корто Малтези и сите други натам. Мислам ги има на Википедия, може да проверите много инспиративна личност. Ме интересира одека колко луѓето мислят дека се пътуваше во салата. Дали се така пътуваше? Колко од вие што кренавте раце биле во Албанија? На море ли сте пътували? Се допаѓа да има голем процент, значи ќе ви биде интересно што ќе видите. Тоа што има да навлива многу филозофскиот аспект, зашто сметам дека на секоја земја, на секој град му требаат пътувачи, зашто мислам дека кога има град полн со пътувачи, тие луѓе прават една атмосфера на луѓето, мислам, што пътуваат, не може да се става веден пошнели, но мислам дека посетуваат одредена доза на скромност, како заедница, кои се соберат, знаат точно каде е нивното место во светот, во што сме добри, во што сме лоши, која е нашата величина, која е нашата задача, какви се нашите очекувања, нашите шанси и така натам. Затоа секогаш сум сакал да патувам и го правам тоа на ширика повеќе од 20 на години, но освен тоа сакам и да пишувам за тоа, кога имам објавено околу 100 страници пътеписи, значи пишам текст, со желба таа моја љубов да ја пренесам на другите луѓе, бидејќи имам впечатлив дека во Скопје, на мало некои не може да си го приуштат тоа, меѓутоа тие што можат, а некако компромистички размислуваат и те појдат до Грција или те појдат, не знам, кога имаат повеќе пари во некои големи метрополи, ги забораваат некои други места кои што, да речеме, пред само 100 години може биле поважни од тие градови кои што тие патуваат сега. Нели, ова знањето е моќ, на Сър Френсис Бейкон, но знаа се сите, дори да беше жива баба ме ќе ме научеше, нели го слушаме на секаде, бидето според мене што е битното, дека искуството е супер моќ, затоа што много работи, можеме да ги видиме на интернет, се разбира, можеме да ги видиме на телевизија, меѓутоа не можеме да ги почувствуваме вкусовите, мирисите, барем се уште не можеме, и затоа е потребно да се облечат сандали или чизми, ако одите на планина, и да се почувствуваат сите тие елементи. И мислам дека кога човек е во такви услови, никој жив, тато, мама, историја, ште што имате, се паѓа во вода и ги буди вашите, онакви, да речам, ловечки инстинкти,
да се снаоѓаш, да го вадиш најдоброто од себе. И при тоа, може не е толку важен момент, ама кај да сте, ќе кажете дека сте од Македонија и луѓето ќе ве запаметат, дека многу, многу редко сретнуваат македонци. Ја велам тоа како ќе седнете еднаш у живот панда и толку. Па така после да потатува, а да, тоа е ево едничко што фотографират Месопотамија. Викам, добро, не е баш Месопотамија, ама близко. Светот го одбрав, светот из лизгачки врати, не со, со намера да го изприцирам на словот. Туку секогаш некако патувањето ми дојде работиш, бидејќи ја и сопругата работим во фирми, ќе собереме некако денови, ќе изнамориме, ќе килограми ќе се снајдеме, ќе собереме пари, ќе се направи буџетот, нели? И после најнаш буквално таков е животот. Денеска, преку една лизгачка врата, се пренесуваш во еден друг свет. Тоа се случува и не само при преминувањето до другата дестинација, него и на самото место. Едноставно таа некаква асоциација ми е секогаш многу симпатична за тоа што, например, за лизгачка врата, знаете, не треба да затвоните. Таа, ако дојдете до сензорот, се отвара. Така некако и светот секогаш ми се отвара пред мене. Дори кога сум таму, например, обична врата може малко да се подотвори, па да се затвори. Ова буквално се отвара наеднаш. И има многу пробев, многу најдеш се случува пред вас еден нов живот, нов свет и тоа навистина ме возбудува и ми е нешто фасцинантно. Исто така фасцинантно е, бидејќи е поврзано со темата рекреирање на географии, да се каже дека во светот стварно може да си игра човек со географиите, да потерам понатаму, значи ова е таза фотографија од Хонг Конг, нашето последно патување. Снимено од базенот во хотелот. Ова е тоа интересно што може да ви се случи да се пират со географиите. Ако ја познавате меѓународната датумска линија, кој што се наоѓа во Пацифичкиот океан, значи тоа е географски поим. Еве повторно кај се наоѓа таа. И ако тргнете да се движите од исток кон запад, ќе ви се случи тоа што мене ми се случи и беше шокантно, односно еден ден од животот, а тоа мислам дека беше, добро, не е запишан, 19 октомври 2006 година, не ми се случи, воопшто не ми се раздени тој ден. Секат, како е тоа можно? Па можно е, од 18-ти, по географските правила на планетата Земја, директно преминувате во 20-ти. Обратно, ако се движите од запад кон исток, имате можност да има да ви траја 48 часа. Замислите какви се можности, мислам, се отвара. За... Како што секогаш досниме, имате еден рок за све, а тоа се случува, така како тоа го создал човекот, така како да пътувате од Самоа, кај што се наоѓа оваа девојка, например во Тонга, и луѓето кога прават тоа, мосто преминуваат по два дена. Или во една насока губат, или добиваат еден ден плюс во другата насока. Токму баш на ова место, за мене беше многу значајно, бидејќи го посетив гробот на Роберт Луис Стивенсон, кој што живее на Уполу, и тој е така наречен туси тала или раскажувач, и ми даде идеја си, викам, зашто овие сите авантури и премрежа што ги правам, да ги патувањето не се кој што така конформа, како што изгледат ове Ентони Бардејн патува и со него 100 души други. Викам да му давам некаква прозна нота и да пишувам. И затоа пишувам еќе 6-7 години, може би некои сте сретнали мој текст, во повеќе магазини. И секогаш гледам да видат тоа мои фотографии, бидејќи тоа не е никакво тоа. Кога сме кај овие предвижувања лево-десно со годините и со географиите, може да би знаете дека во една од моите милини земји во светот, тоа е Етиопија, моментално не е 2013, туку 2006. Автоматски кој ќе оди таму, вие сте подмладени. Значи, тоа подмладени. Дека не се каде по календари на аеродроми, пишуваат од 2006. Во Етиопија идат подалеку од тоа играње со географијата и со времето, а така, ако отидете таму, нова година славите на 11 септември. Значи, не сам датум, всека година 11 септември. Некои жалат да плачат, некои се радуваат. Освен тоа, месеците им се поделени на 30 еднакви 12 месеци, а 13-тиот месец има по 5 или 6 дена. Многу чуден систем. Не запираат тука. Велат,
А вие вашите европско и западно европско поимање на времето е многу вика нелогично, како тоа вика денот ви почнува од еден, на полмој додека спиете. Затоа, во Етиопија, кога договарате со некој се видите во еден часот, тоа значи дека е кој да изгреде слонцето во 6, во 7 сатот вие се гледате по наше време, орок тајм шо вика, или еден по етиопско. И така поделање на заплати по 12 часа, и на вистина има логика, некако тука е светот природно, кој ќе станеше нути, 6, кога ше изгледа слонцето, и почнува да се бриват часове. Нито ти се близко до екваторот, може би тоа, и тоа е нормално светот. Еве неколку фотографии од Етиопија, една многу инспиративна земја. Продолжуваме со играњата со географии, со времење и така натаму. Ако отидете во Тајланд, автоматски ќе 543 години понапред. И таму веќе и талантите гледателите живеат некој друго време. Времето го бројат од престој нешто години, нивниот кинграма, кој е рекол, ние ќе го бројаме времето не од Исус Христос, тогу, од кога починал нашиот Буда, принцот Сидарта Гаутама. И си имаат своје... Ја мислите дека тоа е многу редко, меѓутоа на нов календар имаше напишано само тајландско време, значи тајландска година, а и ти имаат слични принципи на сметање на времето во текот на денот, зашто па тие го делат денот на 4 пати по 6 часа. Исто нешто многу за мене барен на почетокот, кога бев таму, тоа беше 95-та година, кога поминат 3 месеци како размена на студенти, и мораше за неки работи буквално преку ноќ да се навикнува. Бројки и географија се поврзани во земји како што се Азија, земји во Азија како што се Хонг Конг, Јапонија и слично. Па ако се ако одите во хотел и видите дека нема четврти спрат, или ако се возите во авиокомпанија што е Катер Пасифик или некаде видите нема четврти ред, не го барете тоа што нема четврти ред, бидејќи бројот 4 во на кинеско писмо се пишува така како што пише, се пишува, меѓутоа се чита исто како смрт. Така да тоа спама го има на многу места, дури не само 4, туку и 14, 24, 34. Секаде кога што има 4 го избегнува. И така да кога се движите во овие земји и се случува прилично играње со времето и просторот, тоа што исто мене ми е многу возбудливо. Играње со времето и просторот треба за да се соберат пари за некаде ако треба да се патува, нели? Дека тоа ми е најчесто патување, најчесто прашање, дали се бањаше и колку пари потроши. За бањање ќе објаснам, не кажам дека се бањам кај што има за бањање, или ако на плага се капам, но покрива. А колку ме кошта, често ме прашуваат од некој што знам дека се прилично богати, односно прилично богати, наставно имаат во животот. Па им кажам, ако сакаш ти да видиш тоа, земи еден квадратен метар од вашиот стан, тоа е ако 1000 евра во Скопје, пресели се во помал, ако имаш 80, пресели се во 60, тоа се 20 квадрати, по 1000 евра, 20.000 евра. Ја му реку ти ти направам план за 20.000 евра да го видиш цел свет. Сите континенти, рандово, тикет, се ги ти организирам. И тоа веќе не ме прашуваат толку пари пошто работи. Тоа што се работи за приоритети, тоа не се гледа рубаво доле, се работи за приоритети. Значи, наставно, мислам дека е убаво луѓето да, ако имат љубов и желба да патуваат, дека можат некако да се снајдат. Не сите, пак ќе речам, ама многу од нас дека во сала. Ова го спомнав претходно, значи, ако имаме желба да патуваме, треба да сме спремни на соочување со звоника што нема баш многу комфорт. Нели, ова е една поговорка од Ангола, кој што вели татко не се плашало моќата, но плашите дали ги носите прсти на нозете. Бидејќи ова е аеродромот во Етиопија, во еден град, кај што пред да слета авионот, поминува еден човек, кој што ако не е пијан, и ти тоа како кошките и луѓето, и авионот е слета. Нема асфалт, нема ништо, тука слетувате и со кошто да не. За тие што ќе решат да патуваат, веднаш би им препорачал, еве некако се инспирира гледајќи се ова, и мисли дека ќе може некако да подаде квадрат од станот или метар кубен од моторот на колата што ја вози без на поградот. Ме предлагам банана трил или патека на бананите, тоа е она во Југоисточна Азија, место кај што се Виетнам, Тајланд и така натаму, дека се ефтини, многу релативно безбедни, лесни за организирање, мислам дека и таму може би почнал да се развива бекпекинг туризам, туризам со патување со ранци.
Ако патувате, значи ќе сретнете неки работи што ќе ви бидат драги, како ќе ги научите и ќе се инспирирате, ќе се мотивирате, ќе видите дека светот се уште креира, дизајнира и без да следи што се случува во светот и така натаму. Мислам да почнам од тоа, а највеќе кажам, например, ова сега купив од Бурма, нормално, 10-20 денари. Што мислите што е ова? Пермич. Браво. Пермич. Ова е пермич. Многу е комфорно и го користат затоа што некаде не имаат некои за пермиса. Бурма само што се отвори после добри 60-70 години поминување веројатно тежок период за земјата. Така да сега доаѓаат туристи, се меѓутоа луѓето навистина има многу што се сиромашни. Тори ја би рекол посиромашни од некои африкански земји каде што сум бил. Дали знаете може би на што ви личи ова? Ова има две функции. Едното е столче. Во Африка е многу комфорно, затоа што одите по 5-6 сати. Сретна со луѓе кои што имаат мобилни телефони. На секој 6 дена патувале по 2-3 сати за да ги наполнат. Да ги имала некој трансформатор. Кога видов еднаш трансформатор и 20 луѓе вака клеќа. Исто така и пермис за спиење. Бидејќи, поготово во Африка избегнуваат да спијат на земја, поради бубачки, змии и така натаму. Така да не демонстрирам тука дали имам, многу е пријатно, сум лежал гледајќи телевизија. Ова многу ме посетија на патување. Правил сум моите на Холивуд или не знам каде, Киплинг капа, се уште е користа чистачи и така натаму во Бурма, едва ги намолив да ми ја дадат. Да ме дадат пари на тој, ме целиваше од среќа и ме благословуваше. Чисто како едно кулиозитет. Етиопијаните, нели, знаеме дека имале економски проблеми, тоа сега се се подобри и подобро. Меѓутоа во јужниот дел на земјата, каде што немаат ни струја, ни вода, и тоа е така со километри, немаат ни пасоши, сигурно можете ли наречеш и за да ви е интересно, и стейтлес, бидејќи веројатно не знаат ни кај се наоѓаат, кај се живеат, кој е едната држава. Меѓутоа се многу полни со живот, инспиративни. Ова ќе го пуштам, мислам да го фотографира со Вајле. Тоа е ова, кога застанавме на едно место, му дадов шише со вода на дете, толку беше среќно, дејќи ако почекам ќе ми направи телевизор. Го видело некаде и ми го направи ова телевизорче, а и што е селото направено на третка која што ме излупи кората, па ја сема само срцевината, па дори има и механизам. Па слитите натре, можете да ги вртите, има хет, фрог, на англиски напишане, некој турист му ги кажал и му дал и пенкални боички, така да тој беше многу напреднат. И напишал Welcome to Consa Television. Тоа, Consa беше се ото, така да... Едни од најоткачените работи кои што сум ги пронавалил, самија сам, сум се изненадувал, сум ги навалил во Кина, затоа ми се чини таму и пак би одел. Ово еден предмет што го најдов во едно село во Јунан, провинцијата, тоа е баш веднаш после Хималаите. Многу луѓе не знаеа што е. Тоа е всушност катанец, може би некаде стотина години стар. И катанецот се отвара не со бројки комбинација, туку со поговорка. Така да замислите Европа, ова не може никога да го отвори, мислам може со закони на комбинаторите, вариации, фермутации. Меѓутоа, поговорката имам запишано, не знам на кинески искрено, ама може да се отвори, се демонстрира, може да потребите како пасичен катер. Дека луѓето се поигруваат со формите и со намената, е пример оваа чашичка, зашто таа да биде кружна, која може да биде коцкаста, ова е всушност јапонско, за пиење саке. Ама сум не пробал. Не е толку ваш комфорно, но може да се употреби. За мене беше нешто многу интересно. Зашто биде колку било, кој може да биде подкаст. Бидејќи, како што реков, многу искуса може да се искусат, а не може да се видат на интернет и телевизија, така да може да се научи многу за чајот во Кина. Дали знаете што е ова? Се тревите по-крупно на фотографијата. Има некоја идеја? Не е за дричење.
при церемонията за правене чай, посадите за чай не ги перат натре, бидете само лист тип на чай правят в истата посада и не ги перат натре. Значи дори убава това да попреми малко от мирисът на чая, но горе от капачето исто така рекам, защо не го перете? Не, не го переме, затова служи аква дръжка. Викам, що това е пътака, викам, маца прашината да я зачистите. Само ще ви го прави това. И така кажем много едностранно, because it's gentle. Не сме нежни. Значи цялата тази култура на пиене чай е всъщност една ментална игра со, со целият този процес. И той не кажа, неки жропа, що му се бърза, но изгледа малко нелогично. И накрай ти ви покажа още един предмет и после ти погледаме слик и мислям дека съм прекрая, ако имам време. Да. Значи мината упорност да продават нещо в африканците, което ми Африка дефинитивно ми станува континент вреден како голема любов. Там е едно сред никъде место, където има животни, стои там се гледат животни. Национален парк Масаи Мара, навлизат непресретно на един Масаи. Чакай, мислим, да имам някаква фотография от това. Да, нямам, после. Не вика да ги пробавам кайш. Там не сакам Македония, не сме ние британски туристи, нямаме толкова пари за трошене. Не, не упорен, упорен на мене. Жена ми да ни продаде нещо. За да го отбиеме, бидеки гледахме там закачани много кайши и пишуваше Джон с американски знамя, не знам що. Викам, кой ще ставиш македонско знамя, ти ти го купа. Ама чекай, чекай, беше много упорен. Той много ми се допадна. И ние какво ще стоят на сайта, клиите после фотография, покриени са тебе, вади една тре Blackberry, да качвам на Google, пишувам Macedonia Flag и вики ти видя готова по 3 дена. По 3 дена, така на рудиментирана форма на знамето на пиленството, нашето име и не можехме да не го купим. Така да бъдем много да се спомнят. Това ли погледаме сликите, само сакам да кажем още една, защо не е сакам да я принесам ова страстно за пътуванията, бидеки нели Шекспир има речено дека all the world is a stage, целият свет е сцена. Горите делчат дека разбира се като култура натрува между народите. Ние македонците, както една мала държава, транзиция или не, да не налекуваме, за да можем да влеземе в костет с всички тия трендови в светот, я мислам дека треба да пътуваме што повече и да създаваме на таква култура, защото това изтражуваме и донесуваме много нови идеи в държавата, се помагаме за даване на нашите личности и така натам. Значи при пътуванията на светот, изкусувате моменти на среќа, сръпнувате моменти на среќа, моменти на тага, това беше во Уганда, ова е во Виетнам, моменти на любов, малезка чудната визля в Етиопия. Сватите дека в Африка по-много дръга има води, що се загоре нон-стоп, си свиркат, а мините не трябва да се сватите дека луѓе да растат на дръгия. Моменти на мир, това беше Нов Зеланд, моменти на изчекување в Кина, моменти на изненадување в Кения, моменти на гордост, това е най-добрият ученик в едно село в Уганда и му напишува неговото име цела година и он седи там и е отбиден. Моменти на гордост, това дупната, тука дупнат кора, си го брендирал и беше много срекен в Занзибар. Ова е како еден, да речем, представник от една маса изкосело. Не е той, що ми го направи кайшот, меѓутоа може да поставите така и да излече Black Babyто. Моменти на луѓето, кога се бидува да направат нещо големо и грандиозно, како што е в Санкт-Петербург, или при последното пътуване, храмовите во Баган, 3000 и нещо в една долина, а јас мисля дека Охрид е врвот 300 и нещо. Значи така веќе на туристите, 300 и нещо, една църква за еден ден. Овде ги имат по 10, не, по 100 за еден ден. Или не е беше така бъде. Добре, но! Моменти на страх, овој човек беше преплашен, овој на област Лугуфу в Кина, къде што владеат жените, не мажите. Жените имат перманентни и постоянни живалища, мажите се селат. Буквално влада има биархат. Ова са тия жени. Да, не смеят едно стари, го влага той дел от света.
блат за информации, кај што стојат по 3 сата на сонце да прочитат вестникот, без да го пипнат во Занзибар. Значи, гордост и припадност кај масаите, многу фасцинантна. Природна убавина, ова се планини во Алјаска кои што се изминуваат над 5000 метри буквално од морето. Природна убавина за Африка, многу. Оризови полиња во Виетнам. Јужна Америка, висорамнините во Чиле. Многу архитектура во Нов Зеланд, поготово модерна архитектура. Интересни идеи во Нов Зеланд, буквално на сред плаштата, луѓето лежа, зашто лежат сите вие луѓе. Па уморни се, си напишале дали сакате да дојдете и да затворајте на светот и да легнете до нас. И доаѓа луѓе уморни, си повежува 10 минути на сред плаштата и се продолжува. Многу откачана идеја. Моменти на човечност, другарство во Уганда и во Јурушката и во Македонија, некако ми ми бе многу срце и изгледани. За жал, не имали сцени кај што имате многу оружје по светот, а во исто време и со религиозни символи. Надеж дека ќе постои мир во светот, палестински и израелски војници, верба, силна верба во религија, тоа беше во Кина, ова е во Јерусалим, црквата на што е најголемата црква во Јерусалим. Повторно, религија, интересни пријателства, интересни моменти. Локалниот пигмејски крал на границата со Конго, пребега Нисазе, живеат во некои привремени живелишти, не жалат нас и грабијаните, тоа што има да ми дадат поклон, после посетата не може да го земам. Ни марихуаната, ни ножот, или кај кај живеете, вие моли на тебе стрикци во живе. Моменти на осаменост во големи градови како е во Хонг Конг, и ноѓење на трштво на најнеочекувани околини, ова е шимпанзо во Кибали, националниот парк во Уганда. Да, во Уганда. Ови се на најволшебните 2 минути во животот, кога само јас и тој бевме на едно расстојание и само се гледа. Неверојатно искус. И секако, последно, и секако ми важно зборувавме за таа тема, за убавината и моменти на убавина, не се прекрасни луѓе. Значи, патувајте, што е можно повеќе, споделувајте, ми ние тоа го правиме некои луѓе. Имаме идеја да формираме некаков клуб на патувачи, има такви веќе и во Белград, и во Софија, сусетно такви и во Сингапур. Настанам, секако има некои интересни искуства, може да го сподели. Тоа со Ели баш го зборувавме како една потенцијална можност да направиме во Македонија, така и видиме може да го направиме. На крај, еве една поента, за да не биде нагло завршување. Сам dream, сам do, сам do both, некои сонуваат, некои прават, некои ги прават и двете. Прочиташ еден плакат во Германија. И едноставно би сакал тука да завршам презентацијата и да ве повикам да се инспирирате се повикам.